Петар Шелегов случајно се видовме на една прослава во општинската организација, затоа што неговата канцеларија адвокатска е над нашата општинска организација во Аеродром. Дојде човекот, влезе, поразговара со нас, тука немаше ништо спорно, а барањата негови, јас не би ги прифатил лично, затоа што не се аргументирани. Не може да е нешто аргументирано, да барам промена од претседател на партија, а кои се причините за промената? Причините за промената бидат за да бидам јас на чело на таа партија. Зошто тоа инсистирање дека ќе има предвремени избори? Можеби оваа година нема да има предвремени избори, но мислам дека 2027 година ќе има предвремени избори, затоа што апсолутно раководството, по мене, тоа е мое лично мислење, мислам дека се чека на изборите во Унгарија, изборите во Србија, па да видиме како ќе се тера работата надолу. А вие посакувате предвремени избори? Апсолутно, ние посакуваме предвремени избори, прво затоа што партијата, можам да кажам дека е консолидирана на секое ниво.